Утре вечер со почеток од 20 часот во Народниот театар во Штип ќе биде изведена премиерата на новата претстава „Хаос“. „Хаос“ е современа драма која преку силни ликови и напната атмосфера ја истражува човековата состојба, односите и границите на моралното и општествено прифатливото. Публиката ја очекува возбудливо патување низ цел спектар на емоции, состојби и трансформации, бидејќи „Хаос“ е претстава на стресот, осаменоста, пријателството и борбата да се остане нормален кога сѐ наоколу се руши. Претстава за секој човек што некогаш почувствувал дека не може повеќе, а сепак продолжил понатаму. Претставата е работена по мотиви од текстот на Мика Милиахо, а во режија на Александар Ивановски. Во свет каде што редот се распаѓа, ликовите се соочуваат со сопствените стравови и вистини. Три жени, три животи, еден момент кога сѐ почнува да се распаѓа. Софија, Јулија и Еми се пријателки кои се обидуваат да останат силни во свет полн со притисок, очекувања, работа, љубов и стравови. Но кога секојдневните проблеми почнуваат да излегуваат од контрола, нивните животи влегуваат во вистински хаос. Во претставата играат Ава Хусеини како Софија, Марија Минчева Андонов како Јулија и Кристина Атанасова Арсова како Еми. Вистински предизвик за нив како актерки е тоа што освен главните ликови, ги толкуваат и останатите улоги во претставата.